во 14-тото коло, простете, на гостувањето, и тоа ке Пелистер со 3:0. А Тиквеш оваа сезона, подсетувам, го загуби првото соочување со Брегалница на гостувањето во Штип. Ќе видиме како денеска ке за дефанзивците на Тиквеш да се покажат. Успеваат да го спречат првиот напад по напад Ацковски, каде што треба да биде Додев. Изблокиран е овој обид за центар шут, па потоа втор план се обиде Маневски по земја. Се уште мешаница во 16-тникот на Тиквеш. Еве го првиот удар и првата интервенција на Димовски. Ќе биде во втор корнер. Делуваат малку под импреси и фудбалерите на Тиквеш дозволуваат Брегалница лесно да доаѓат до пози. Има центар шут и ова е опасно, што тој напад преку Стојанов во последен момент успева да спасат нов корнер. Се одбрани Тиквеш. Јамчевски бара слово. Добро решени на Петковски, успева да ја задржи топката на теренот и штеден добар дриблинг. Води Петковски напред. Што од оваа акција? Прва шанса, ќе има ли удар? Да, но не е ова доволно проблематично. Барга биеше и прв корнер за домакините. Се разбудија на трибините затоа што ова беше и првиот поконкретен напад кој што започна назад за Коцев. Не спасува Јамчевски, продолжува акцијата. Коцев уште еднаш на прва статива, а потоа Додев го бара својот трет гол за да ги смири страстите на клубата на Владко Костов. Изведен уште еднаш овој прекин, можно за гол, одбрана е, шанса е, уште една одбрана и доаѓа екипата на Тиквеш до воство 1:0. Се радува Кавадарци, Каракамишев го постигнува својот втор сезонски гол во првата македонска фудбалска лига. Прославата е кај Лозари. Два пати бранеше Денковски, се обидуваше да спречи да биде затресена неговата мрежа. Сега по овој удар со глава и првиштата интервенција, потоа се обиде Ивановски со пајање, Каракамишев доаѓа до својот второ сезонски гол. Стоперот на Кавадаречката екипа му носи предност на неговиот тим, се радува и Владко Костов и сите присутни тука. Затоа што нас во Штип, Каракамишев, кој што го игра 11-тиот надпревар во првата сезона, во првата лига сезонава, а предходно беше дел и од тимот на Силекс, каде што настапуваше цели 6 сезони. Да видиме сега дали и како Брегалница ќе одговори на ова воство на Тиквеш. Овој гол значи многу, пред се со самодовербата на фудбалерите во бело, кои што ја развиваат оваа акција. Грешка на Петковски, кај уцема Зиновиќ, и сфрлено е напред. Е можно сега за Стојанов, бие Стојанов и профучува топката крај десната статива на Димовски. Прекрасна можност, пропушти 22-годишниот за Стојанов. Може доди да бие од оваа позиција, го прави тоа со парада. Прекрасна интервенција на Димовски, трет корнер за Брегалница во истекот на ова 25-та минута од првиот дел. Со пета во креда. Ова ќе беше атрактивен, може би еден од најубавите голови во оваа полусезона во домашното фудбалско првенство. Нафрлување од Коцев, има удар со глава, но непрецизно од Джокиќ. 34-та минута. Ќе бележиме како шар. Коцев. Ќе центрира Коцев и изгледаше ова опасно, се уште е опасно, се одбранија и пенал. Ако во воведотот над преварот беше повнимателен, сега Стојчевски не можеше да не покаже кон белата точка. Поради игра со рака
Имаше еден пенал кој што не могу да досидија на гостинскиот тим, но во оваа 42 минута Димовски. Дарен е знак. Од Стојчевски, Стојанов, брани Димовски! И ова топка од Јострена. Колку денеска ги сака во ова прво полувреме фудбалерите на Тикве среќата за да останат со мирна мрежа. Ова секоја чест за 39 годишниот Стојан Димовски. Да се спои со топката и Додев, па може и да шутира со десна, го прави тоа Додев по средината на голот. Неговиот состав од прекин и уште еднаш Каракамишев. Највисок во скокот. Уште еднаш е расчистено, ова е опасно и има гол. Успева да дојдат до изравнување фудбалерите на Брегалница во оваа 56-та минута. Невнимателност во одбраната на Тиквеш, сето тоа го казнува капитенот на Брегалница Манев со неговиот трет овосезонски гол во ова 56-та минута. Исфрли Каракамишев, тука беше и Делов. Мораше многу подобро да реагираат во оваа ситуација. А ова е опасно, но во офсайд е Додев. Не чекаше многу помошти. И ова ќе биде високо. Идризович. Прашањето е на кого? Одговорот го знае само тој. Шанса и 2-1. Колку лесно во оваа ситуација фудбалерите на Брегалница успева да стигнат до втор гол, да поведат со 2:1 во оваа 71 минута и да направат целосен пресврт, радост на клупата на Маријан Секуловски. Погледнете го ова прецизно проигрување и завршницата со лева на Джокиќ. Ова е негов трето сезонски гол во... Ова е далеку од втора статива и далеку од опасно. Дујовски со глава во рацете на Димовски. Ова е веднаш напред. Го бараше Барга. Па Вареловски... Јокиќ си го направи своето, постигне гол за 2-1 во 71 минута, шанса за 2-2! Ја чекаше, ја бараше, цел надпревар Барга, ваквата позиција, ваквата можност за да го тестира Денковски, барем да го погоди голот, разочарување на трибината. Добро, искомбинира сега бразилецот, камерунецот и холандјанецот, но... Иако беше повлечен, знаеше каде е голото. Толку блиску да се реализира и да се реагира. Волку. Здравијето секогаш треба да биде на прво место. Барга. Еве му шанса на Барга. Вие над голот се фрли Денковски. Непрецизен обидот на камерунецот. Останува за сега на 4 гола во првата лига. Идризович додаваше... Асистеш кои што беа срекни на паузата, нивниот клуб водеше со 1:0, а сега полека го напуштаат гледалиштето. Нова шанса за Брегалница. Георгиев со финта, со лева и одбрана на Димовски. Шести корнер за Брегалница. Гледам уште Демски, додавање за него, нема офсайд. Шанса и одбрана од Димовски. Ова е гол. Алти Пармаковски доаѓа до деветиот гол. Ова надпреварувачка сезона откако во 94-та минута и носи предност на Брегалница од 3:1. И како може вака да дозволат толку несмасно да играат пред својот гол? Грешката е на Делов.
Не можеше ни Тудимовски да спречи топката да мине крај гол линијата